Започна изградбата на првата фаза од булеварот Христијан Тодоровски Карпош во општина Бутел. Новиот дел од булеварот ќе се гради на потегот од крстосницата со булеварот Босна и Херцеговина до крстосницата со улицата Натанаел Кучевишки во должина од 1000 метри. На почетокот на градежните работи денеска присуствуваа премиерот Никола Груевски, градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски и градоначалникот на Бутел Петре Латиновски. Локацијата на која се наоѓаме долги години наназад е завршеток на булеварот Христијан Тодоровски Карпош. И оттука целиот сообраќај се пренасочува кон внатрешноста на Чаир и Бутел. Посебно згуснување на сообраќајот имаме на улицата Бутелска, која ги прима возилата од три страни и претставува главна делница кон Бутел и Радишани. Ваквото слевање на сообраќајот во една улица претставува главна причина за гужвите и метежот што се прави во срцето на Бутел. Денес ставаме камен темелник на решението со кое ќе се надмине овој проблем. Денес започнува проектот за продолжување на булеварот Христијан Тодоровски Карпош и негово пробивање кон Скопската обиколница. Во првата фаза на овој проект ќе се пробие сосема нова траса и булеварот Христијан Тодоровски Карпош ќе се спои со улицата Натаниел Кучевишки. Во втората фаза од овој проект ќе се изведе дополнително пробивање на булеварот и негово спојување со Скопската обиколница. Широчината на овој булевар ќе биде 40 метри, значи по сите европски стандарди, ќе има четири сообраќајни ленти по 3,5 метри, ќе има две велосипедски патеки од едната и од другата страна со широчина од по 2,5 метри, ќе има пешачки патеки од двете страни по 2 метри, така да вкупната широчина ќе биде 40 метри, вклучително и средишно зеленило. На новиот булевар Христијан Тодоровски Карпош ќе биде поставена водоводна мрежа со фи 200 милиметри. Исто така ќе биде поставена атмосферска канализација со фи 600, исто и фекална канализација. Ќе биде поставено и улично осветлување со 76 столбови за улично осветлување со височина од 10 метри, така да по неговата изградба ова ќе биде булевар кој што наликува на европските булевари со сите стандарди кои што постојат за изградба на вакви булевари. Изградбата на булеварот Христијан Тодоровски Карпош, според градоначалниците на Бутел и Чаир, е новата порта кон обиколницата која што ќе го растерети сообраќајот во овој дел од градот. Градоначалникот Латиновски посочи дека општина Бутел не само во сообраќаен поглед, туку и во економски поглед ќе доживее нов инвестициски бум.